Еден човек што потпишал под ѓаола да се обогатит. Чита Александар Станојков. Одо што бил еден човек многу сиромав, ти ќе сегере леп и сол си јадел и поеќе пипер букоска. Джвакајќи блеп со букоска пипер, веќе беше му се здодеало. Одо што му лутело ти ќе ватил сиромав да плачет и да се колдите дека се родил. Ах, јас сиромав, рекол. До кога ќе ја да мржар лепи пипер? Ах, да е проклет тој саат што сум се родил јас. Како дебат некоја жива душа да би се најдите да се обогатам, да и јас да поживеам како што рекол Господ. Така велејќи и плачејќи сиромајот, го чу ѓаол да теба го, му се представил пред него и му рекол: "Што туку плачиш бре душко и жалиш? Ја кажи ми ти беде да белчим ќе ти поможам." "Блазе тебе, чорбаджи, ако ми поможиш, не треба црква и манастир да направиш. А ако ми поможиш на мојата сиромаштија, да ми даеш троа стока за јас да си поминам, како што рекол Господ, оти сум се скидал јадејќи сув леп и од лутута буковска пипер." "Ете, тоа ми е маката, пријателе," му рекол сиромајот. "Лесна работа, пријателе, за да те обогатам, само ти, ако ми се подпишуваш под мене и да ти удрам еден мур на бутот, за да те познам кај да те видам. Да стока ќе ти давам колку да сакаш," му рекол ѓаволот. "Море, пријателе, не да ти се подпишам, туку да ти се надпишам ако сакаш. Не еден мур да ми удриш, туку два удри ми, сегере да ме куртулисаш од макање букоска пипер." Извел ѓаволот една книга и му зел подписот. Удрил да бутот одзади еден арен мур, да го испуштил по ѓавола. Од тој саат ватил сиромајот се да се обогатуваат и да напредуваат со стока, со пари, туде и сава. Ардо, туку, не бил веќе риси еден, чути кога дошла света недела и отишол во црква, едно да влезит во вратата и му се јавил едноногиот со рогоите и му рекол: "Еј, човече, кај влегуваш? Не е таа црква моја. Мојата црква е тмејаната, трчи тамо, појди ако си мој. Ако не ичиш во мејана, појди во кавејана. Тамо нема темјан да се кадит како овде. Од јас од чалот од темја добегам 40 чекори с краја. Така да знаеш, пријателе," му рекол ѓаволот. Кога чу сиромајот тие зборови од ѓаволот, се вратил од црквата и право ти отишол на мејана, се курдисал да пие видо и раќија, собрал околу себе пијаници, да се изопиле сите и се грабнале да се бијат еден други. Во тоа време, ето го ѓаволот дошол да види што правит, го надзирал помеѓу двата прста и му се насмел, чунки му се сторило ќеото ти дека се опил и се тепал со пијаниците. Арно, туку од тепањето излегло раскрвавување. Глава на некој од другарите отишле на кодакта, сториле давија и го осудиле сиромајот за да лежи тапсана. Отишол ѓаволот да го види тапсана што правит. "О, овде пријателе те донеле," му рекол усмевнато. "Овде ме донесува побратиме, туку те молам, барај крај некако да ме пуштиш," му рекол сиромајот. Не бригајле ти," му рекол ѓаволот. "Сега за еден саат ќе те пуштам, само ти ќев да тераш, да не е лошо ако сториш, јас да сум жив и од терсаана можам да те отпуштам," му рекол. Вистина, по еден саат беше го отпуштал. Од кога го пуштил од апсаана, сиромајот 300 лошоти и беше ти направил. Најпосле беше го судиле да го бесат и беше го однеле да вешало. Ете го да теба го ѓавол, му се јавил пред него. Едно го видел сиромајот и му се расплакал. "Аман, побратиме, куртулисеот ти ќе ме бесат," му рекол сиромајот. "Пејќи, побратиме," му рекол ѓаволот. "Ела, качи ми се на плеќиве, да не може да те обесат." Му се вкачил и кога гледат, еден тоа опинци искинати на плеќите од ѓаволот. "Што се овие опинци, побратиме?" му рекол сиромајот. Тие опинци ги искинав, побратиме, дури те донесав за набесало да висиш," му рекол ѓаволот и се истрел од под него, та се обесил на јамката сиромајот.